Почитувани граѓани, почитувани новинари. Во првите два и пол месеци од мандатот, Даниела Арсовска нема ниту еден проект во интерес на граѓаните на град Скопје. Нејзината најава дека ќе реконструира булевари и улици во градот, всушност е продолжување на проект од претходната градска администрација. Речиси за сите улици и булевари кои ќе се реконструираат, веќе се изготвени проектни документи од претходното раководство, а за улицата Радишанска избран е изведувач на градежните работи. Добро е што Арсовска ги продолжува проектите на претходниот градоначалник и ја охрабруваме исто вака да постапи и со проектот Bus Rapid Transit, кој го прекина, иако за него средствата веќе беа обезбедени. Даниела Арсовска нема реализирано ниту еден свој проект, а веќе наближуваат 82 дена од мандатот, период во кој таа ветуваше дека ќе реализира 15 проекти. Се што видоа граѓаните на Скопје од Арсовска во овој период е неработење, прекинување на проекти, партизација на администрацијата и бегање од одговорност. Тоа е нечесен и неодговорен однос кон граѓаните кои ја дадоа довербата на Арсовска. Арсовска треба да решава проблеми и да реализира проекти, а не да бара оправдување за неработењето и да се иззема од одговорност. Ви благодарам.